Општина Тетово заедно со невладината организација Женски форум преку информативна трибина дадоа придонес кон одбележувањето на октомври месецот за борба против ракот на дојка. На истата беше дискутирано за најчестите животни фази на појава на оваа болест, симптоматологијата, методите на откривање и самоконтролата. Меѓу присутните на трибината беше и градоначалничката на Тетово Теута Арифи, која ги потенцираше можностите кои ги нуди клиничкиот центар во Тетово за рано диагностицирање на болеста. Во болницата во Тетово имаме мамограф и истиот е на располагање, како што исто така како општина имаме значи и проект за поддршка на жени кои живеат на транспортна далеченост од градската болница, да доколку сакаат евентуално скрининг да им се земе како термин за да можат да си ја извршат контролата. Тоа што е многу важно, значи е зголемување на свеста. Мислам дека сите ние тоа и го правиме заедно со вас и мислам дека улогата и на медиумите е многу важна, затоа што една контрола, што значи одвојување на 15 минути време за чекање таму, 15 минути време контрола, половина час да се спремате да идете до лекар, значат еден сахат и еден час апсолутно може да спаси цел еден живот и сметам дека сите треба да се однесуваме сериозно кон нашето здравје, затоа што тоа значи повеќе време поминато со нашите деца и исто така поголема можност за нашите семејства, така да мислам дека сите заедно е важно да работиме на зголемување на свеста за оваа болест. Градоначалничката Арифи вели дека ваквите кампањи редовно вродуваат со плод, но на оваа тема потребен е соодветен третман преку целата година. Значи, според податоците што ние ги имаме, а може би по-конкретни се податоците што ги имаат здравствените установи, се дека секогаш во месецот октомври бројот на жени кои се обраќаат макар за скрининг е поголем, затоа што цел месец се случува кампања, цел месец се зборува за состојбата, а таа една состојба која не трае само во месецот октомври, туку е состојба која може да ве фати во секој дел од годината, така да апсолутно е, можам да кажам дека кампањата има резултати, но треба исто така да се држи можеби како тема поинтензивна и како таква и во текот на годината. Уште од 1985 година октомври е прогласен за месец за свесноста за ракот на дојката. Препознатлив симбол на овој месец е розовата панделка.